Добро вечер. Мојот вечерашен гостин, по 40 години успешна, богата кариера, ке каже. Мојот пат или мојот живот беше и е музиката. Вредело да се работи и да се живее за музиката. Неговото име е Васил Атанасов. Голем уметник, врвен обоист, вистински професионалец, влюбеник во музиката. Тој, како обоист со филхармонијата, има одсвирено 1200 симфониски концерти, над 200 солистички концерти и многу концерти надвор од Македонија. Со обоата исто така има одсвирено повеќе од 1000 минути во македонското радио. Има 65 настапи со камерниот оркестар и 220 камерни концерти. Оваа најава за господинот Атанасов е кратка. Меѓутоа, јас би во продолжение би сакала тој самиот да ни каже како течеше неговиот музички пат. Добро вечер, господин Атанасов. И на почетокот да ви го честитам јубилејот, 4 децении кариера. И воедно да ве прашам како се чувствувате во моментов. Ви се верували дека одбележувате 4 деценије од музичка кариера? Добро вечер, поздрав до вашите гледачи и благодарен за поканата во вашата емисија. Секако дека е малку неверојатно, но времето за миг како да поминало, како да беше вчера кога започнав во средното музичко училиште и нели тој прв концерт на матурската, кога со плакат беше напишано моето име во работничкиот дом во Штип. Сега, сублимирајќи што сум направил и барајќи ги моите изданија, плочи, плакати, записи, видов дека ова што го кажавте во најавата е се точно, но дури има уште повеќе, нели, тој материјал, баш се на наша колешка музиколог. Од Македонската радија, господија Васка Наматонска, ќе мора да направиме, вика, некоја монографија, Васил, а јас би, вики, многу се заморав, но висна, вика, немој сега да ми давате предлог за никакви други едиции и изданија, само да помине ова. За среќа, ете, нели, оваа година, пред неколку дена, го одржав тие концерти на јубилеј со несебична поддршка на Министерството за култура. И како медиуми и покровители, Македонската радиотелевизија беше носител на овој проект од 24 вести, Нова Македонија, па и вие секако. И јас ви благодарам на сите за поддршката, бидејќи тоа е еден јубилеј во кој сакав да се представам со моите пријатели, така беше и насловот, нели, како што гледате во програмата, Васил и пријателите, со кој се работував, со кој музицирав годиниве што изминаа. Воедно, како главен носител, беше тука и камерниот оркестар Скопски солисти, кој го водам јас како уметнички директор. Од ова име им благодарам на колегите за поддршката, за месеците. Кога тие пријатели кои што со задоволство ете настапија на овој концерт, нели, посветен на вашиот јубилеј? На овој концерт, да ви кажем, подготовките беа долго трајни. Пријателите ме прашуваат, и музичари, и оние другите, па викам, тоа почна од септември, не беше тоа, набрзо не се прави. Прво размислував кој да поканем, имам стварно добри пријатели, колеги од земјата и од странство. Од друга страна, сакав да го истакнам нашето македонското, што имаме врвни, прекрасни уметници, вие ги прочитавте, тоа се господинот Борис Трајанов, баритон, амбасадор на УНЕСКО и национален уметник, Весна Гиновскилкова, сопран примадонна на македонската опера, Драган Даутовски, професорот едно музичар со неговиот син, и секако гостите од странство, Александар Дојкович, тенор првенец на Белградската опера, Кохар Андонијан Харфа, професор од Софија, со која снимав еден компакт диск, и тоа е тука, нели, ова се моите изданија. Потоа во делот на програмата учествуваше Скопскиот дувачки квинтет, моите соработници, клавиристи и професорката Јагода Тренска Цветичанин, која долги години работи во Хрватска и во Осијек Академијата. Таа со задоволство дојде, бидејќи првиот запис, тоа е LP плочата, тогаш така беа лонг плей плочи, ја направивме со неа
И тоа беше мојот пасош за Европа. Ние ме упатувавме во тоа време преку Југо концерт и Македонската концертна агенција, Македонија концерт. Тука беше присутна исто колешката Екатерина Костединовска Гелебешева пианистка и секако професорот Тодор Светиев пијано. Скопскиот дувачки квинтет и нели камерниот оркестар Скопски солисти под диригентска палка на маестро Андреј Андреев. Значи, една фантастична екипа која со задоволство на мојата покана одговорија и велам, после беше тешко да го усладиме терминот. За среќа тоа се погоди убаво и на 10-ти оваа година, на 10 април, во недела, направивме еден убав концерт. Навистина, јас сум многу задоволен, а потоа следниот ден и во мојот роден крај бевме во Струмица, во националната установа Антон Панов или Домот на културата. Со истата програма? Избор еден концерт, да, со истата програма, на што моите струмичани до бескрај аплодираа, овации, на нозе, така да. Истот случај во Скопје, мора да признам, и ви кажам, јас сум задоволен, бидејќи имаше доста труд, многу работа, но кога се добро ќе се заврши и на радост на публиката, тоа ви импонира едноставно, нели, заборавате на уморот. На концертот ви беше доделена и наградата Златна лира, највисокото признание за животно дело од Сојузот на музички уметници на Македонија. Па ви изненадија ли? Да, така е. Јас бев изненаден од причина, бидејќи не бев во тек од обврските, правниот одбор имал состанок и дури на концертот јас бев во мојата грамиорна, дотрча некој од тие помлади мои колеги. Професорот, има нешто изненадување за вас, повелите на бината и тоа се видов дека нашиот преседател, професорот Любиша Кировски, преседател на Сојуз на музички уметници, зборуваше за мене и за кратко, нели, мојот пат и зашто е доделена таа награда. Тоа е највисокото признание на Сојуз на музички уметници. Јас им благодарам на колегите. Ете, вие како новинар знаете дека кога ќе добиете награда од вашиот еснаф, тоа е највисокото признание. И јас бев многу радосен и така возбуден. И ево уште еднаш користам прилика на сите членови на Сојуз на музички уметници, воопшто на моите колеги од квинтетот, скопски солисти, бидејќи и тие се дел од таа награда и во иднина, еве, нека биде во вистински раце, бидејќи врвните уметници наистина заслужуваат награди и јас им благодарам за довербата. Не знам дали ги спомнавте вашите синови, дали беа и тие дел од пријателите кои што настапија на... Да, нив заборав од моето семејство и керката и синот се музичари. Таа е еден прекрасен виолинист кој живе и работи во Франција, а синот е Томе Атанасов, обоист, кој моментално е сега тука во Македонија и хонорарно почна да се работува во македонската опера и балет и се надевам дека деновија ќе биде стално вработување, бидејќи тие се навистина прекрасни уметници, се школуваа во Германија, на Фолкланд-Шуле Академијата или Академија за уметност во Германија во есен и свиреа Бах концерт, една прекрасна композиција, еден став, оти, нели, имаше доста гости, јас сакав да представиме разновросна музика, публиката да ужива, а секако, јас ќе кажам дека почна со една музика посветена на обоата, филмска од Мориконе. Тоа е феноменален композитор и со безброј награди, ете, и годинова на Оскарите. Габриел Обоа се вика, така да јас се освирев таа композиција, бидејќи е многу убава, романтична, лежерна и како вовед во концертот. И потоа продолжив со мојата колешка Јагоја Тренска да исполниме Шума романсата. Следуваше едно фино изненадување со господијата Андон Јан, со Харфа Кале Шанге, мој аранжман, бидејќи јас сум влюбеник во македонската музика, пошто во фолклорот и таа е прва љубов. Јас мора да признам, покрај, нели, обоата, јас свирам кавал и имам повеќе видови на зурли, ги обожавам едноставно тие инструменти, бидејќи тие се тука под небето наше, тука се корените, со неа Кале Шанге. Потоа таа отсвири една соло композиција, госпоѓа Весна исто настапи со една феноменална арија од Качиња Аве Марија, посветена на Аве Марија.
Тука беа Кристина и Томе, Атанасови виолина и оба Бах концертот, првиот став, за потоа да повторно, јас имав доста свирење, кога погледнав, се фатив за глава со квинтетот да отсвириме два фрагмента од Бизе Кармен Суитата за дувачки квинтет, на што публиката стварно реагираше убаво. Мојот долгогодишен пријател и школски другар од средното училиште кој учевме, Драган Дутовски и Ратко Дутовски, секој Сонев ја исполнив Јовка Кумановка, или сакав да има македонски дела, потоа од сонатата на Стојан Стојков еден фрагмент исполнивме еден став, таа е на фолклорна тематика со колешката Катерина, што ми беше многу мило и мислам дека тоа е најизведуваниот изведуваниот македонски автор, бидејќи јас на тие сите патувања кои се преку 200, сум ја свирил. Секој сакав да има македонско дело. Дури во Грција ја свирив истата соната и напишаа прекрасни спорови и во Мексико, и во Виетнам, и во Москва. На секој ден или тие патувања се многобројни, преку 30 држави. Да, да, секако. И ви велам, после со колегата Светиев, бидејќи тој ми е моментално соработник и некако најдолго со него успешна соработка, за после, во финалето, да настапи мојот пријател, тенорот од Белградската опера, Александар Дојковиќ, со познатата Осоле Мио, на што публиката реагираше искрено со аплауз, таа позната арија. Следуваше нашиот национален уметник, исто мој пријател и друга од студентски денови, Борис Трјанов, со Коме Бела Монтања, една прекрасна арија, таа е за тенор, но ја пеат и баритоните, бидејќи има многу убава мелодија, наполитанска песна. Тука имавме, ја кажам, едно изненадување во публиката, еден специјален гостин, тоа беше еден виртуоз од светски ранг, Немања Радулович виолина, на што публиката урнебесно реагираше. Тој исполни Паганини Каприче 24, кроз 5, така е наречено. Тоа е сублиматот повеќе, нели, од сите негови Каприче помалку тема. Имаше оваци и тоа беше, нели, фантастичен настап, бидејќи тоа е стварно вонсериски уметник, на што сите се радуваме. Повеќето од публиката на крајот велеа, зашто не отсвире Бис, зашто не... Договорот беше така, дека секој по една композиција и на крај и самите уметници кажа, Васил, таа е твојата прослава, твојот јубилеј. А мене тоа многу ми значеше, дека моите колеги прифатија и ќе кажат специјално за таа пригода, јас напишав една композиција, фантазија за обој оркестр, на фолк тема, земав една стара мелодија, ја направив, така душата ми беше исполната, бидејќи завршив мисонеа, публиката ја прифати, значи, јас често го свирам тешкото, бидејќи тоа ми е омилена композиција. Ова беше некако во друг стил, но нешто ново. Јас бев изненаден како публиката реагираше со долготрајни аплаузи, браво, дека, нели, ние сме неисцрпни во фолклорот, има што да направиме, само треба да го користиме уште повеќе и да го протежираме во светски рамки. Јас верувам дека е во оваа композиција ќе влезе во традиционалното изведување и во музичкото и на академија како подкрепа за, нели, вклучително за мојот инструмент. Некои авторите се пишуваат за различни инструменти, но нашите дувачки малку се позапоставени, но јас сум задоволен од ипак обојата и пратите секојаш, нели, кои се случуваат во културата и воопшто во изминатите овие 40 години во бивша Југославија и зборам за поголем, нели, простор. За Македонија се знае дека е така, успеав обојата да ја издигнам како инструмент на концертно ниво, бидејќи клавирот и пијаното и гласот, тие се број еден. Но вие еден инструмент кој е малку аристокален, кој има стари корени и не е толку популарен како кларинет или не знам, нели, народски да кажеме. Јас сум многу задоволен, бидејќи концертот беше успешен. Публиката реагираше прекрасно, верувам дека и критиките. Според тоа што го кажавте, значи сте имале богата програма, многу гости. Сигурно концертот траел долго време, но на публиката им се чинело сигурно како за миг да помина. Па два часа беше некој што дојде, требаше уште малку вика да продолжи, ама ние, нели, според програмата, толку е траењето, а јас лично бев на измак снага, што се вели, бидејќи целата таа организација, мора да кажам, дека ми остана само на мене,
Малку од технички аспект во МОП ми потврдија ако таа соработка, нели, харфа, да се тргне пултиви и тоа, но ја не гледав во тој дел, нели, бев насочен да бидам концентриран и дури малку се пошегував, бидејќи една наша пријателка, која, нели, теоретски дипломираше, а работеше во КИЦ, сега покојна, и знаеше да каже како... Не, тогаш не беше менеджер, организатори, и кога ќе завршивме, ќе седневме на кафе и ова, ќе рече, дечки, тежок е уметничкиот живот, и јас, нели, ми ја кажав таа изрека, публиката реагираше убаво, оти, морав ја карфата да ја подместам со колегата Тонец, кои беа присутни за преносот, но тоа не ме вознемери, бидејќи се случуваат некои ситни работи, но поважно беше атмосферата остана, славата, дека радоста на музиката ја пренесовме на нашата публика која беше презадоволна. Уживала сигурно. Да, да, да. Така, и ги спомнавме вашите деца и тие се врвни музичари. Тука сакам да ве прашам, дали они се станати врвни музичари благодарение на амбициите на нивниот татко или пак тука замешаа прсти музичките гени? Мора да ви кажам дека сепак талентот беше пресуден. Кога на почетокот сакав да ги носам во нижето музичко школу, разговаравме, ќе одиме, викам, за обшта култура. Повеќе супругата инсистираше, таа е стоматолог, и, нели, да одат, да се образуваат. Имавме дома пијанино, јас сум професионален музичар, различни инструменти имам дома, и така тоа тргна, но веќе после четврта година се виде дека тие се супер таленти и сами вежбаат. Некој пат мојот сопруг ме прекоруваше, па не работиш, треба да вежбаш со ними, овон. Ја велев, со мене никој не работеше. Јас имав таква желба, која и денес продолжува, ја можам да надгледувам. Сум им кажал, ако треба, кажете помош, тато, ќе разговарам, ќе помогнам. Во никој случај не сакам децата да ги терам насила, бидејќи јас веќе во филхармонија работев и видов дека колегите на многу мои деца се откажа од музичкото. Дури еден колега ни ја расказа приказната за супер талентиран слухиста, неговиот син, ја треснал виолината од земјот и не сакал да свири, а да му чупните и на чаша, знае кој тоа не. Значи, мора да има желба, мора да има некоја љубов која ве привлекува. Така да во тој дел ние го оставивме изборот на нив, поготово керка ми таа пееше на Славиче, на Плетенка, јас и компонирав песни и победувавме неколку пати. И во седмо одделение таа рече, тато, јас ке свирам виолина дефинитивно. Е, добро, викам, Кристинче, јас тогаш ке ти купувам една прекрасна, убава виолина во рамките на тие можности. Сега, знаете, нели, за добриот талент или уметник стои и добар инструментот. Ако немате, тој не може да прозвучи. Тоа ме свиреше клавир до 8 и во последен час и он се премисли. Имаше неколку награди, но на последниот конкурс за една стотинка не добил награда и се разочарал и се врати дома. И на мајка му кажал, ке свирам обоја. Јас му бев покажал и си идам од надвор, слушам обоја дека свири. Викам, шо се случува, нели? Така да... И тие се одредија со своја желба. Никогаш, јас и сега, како педагог, нели, долго години, со родителите разговарам и многу е битна поддршката на родителот. Не насила, во секоја професија. Имав прилика на мои пријатели неколку од машински факултет, девојка со деветки и десетки да ја префрлиме после трета година на факултет за ликовна уметност. Ако другата студираше на ПМФ таму атомски физики и тоа, сакала педагошки факултет да ја префрлуваме таму, деканот и таму професорите ме познават и се фаќаа за глава. Како е можно, што се случува? Нашиот факултет не е толку ниво како машинскиот или како овој другиот, но љубовта на тие деца покажа, бидејќи тие после по два оддела завршија, разбирате? Така да, и кај нас беше пресудно генот. Јас и на едниот и на другиот реков веќе и во средна, бидејќи и една опасна варијанта имаше синот Томе, мораше да го учам јас. Кај нас е индивидуална настава, како што знаете, и тоа е многу тешко. Ние, нели, со децата, така треба, дома имаме по некој пат проблем да искочи, да ме дај ми пари, кој звонеше, да си играме.
секунд, 6 секунд, ја не се познаваме. Ако бил до атака, сега добро. Сега сме професор. За среќа, не би тоа не успеа. И после кога се запиша веќе во средното, беа надежни, талентирани, одеа на тие надпревари, републички, сојзни, добиваа награди и веќе беше се јасно дека ќе заплуват во тие води. Ние ги подржувавме на себишно. Кога завршија средно, да кажем, Томе на 17 години во Софија беше побед на балканскиот надпревар во сите инструменти, беше лауреат. И керка ми продолжи таа поголема една година од него во Германија. На истата академија имаше еден одличен професор. Престојуваше тоа извесно време во Америка, доби стипендија максимална, но не сакаше да продолжи. Начинот, програмите не му се допаѓа и сметаше дека европската школа е многу по уметнички експонирана и има подобра, како да кажам, насока за подкованост на уметникот. Тој продолжи исто, дипломира, почна да свират во тие големи оркестри во Келн, во Бон и двајцата. Така да Кристина е член на Double Sense, познатиот ансамбл во кој нели како шеф и главен водач Немања Радулович. Снимаат доста цедиња, беќе две за Deutsche Grammophon издадени и тој албум стана најпродаван. Томе моментално е тука, реков, но пред година и пол со Келн оркестарот снимаше компакт диск, свири два концерта како солист и тоа многу ми значи, бидејќи децата си се реализираа без притисок, без оти во уметноста или спортот, или не знам, се е јавно, завршува за неколку секунди. Фала на Господа, се добро помина, така да ја се радувам. Очигледно е дека го наследиле талентот од вас, но дали Васил Атанасов наследи од некого музички гени талент? Како стана Васил Атанасов музичар или уметник? Тоа е генетика и тука нема, тоа е наследно. Значи, ја потекнувам од музичка фамилија, ние четири генерации сме музичари. На концертот во Струмица, Немања Радулович, не беше во можност, бидејќи другиот ден замина, има друг концерт некаде. Тој патува секој втор ден во Струмица. Специален гостин беше мојот најстар брат. Тој е кларинетист, популарно, нели шо викаме, фолклорист во друштво, во на тезги, на такви работи, но многу супер талентиран господин. Тој беше изненаден кога пред 2-3 дена му се јави, викам, слушай, брат, бидејќи ти си виновникот, сите ние шо влеговме овде, значи, јас како најмал брат, мојот постар брат Георги, тој е технолог, но пееше во Мир Чаце, свиреше кларинет, тарабуки, и јас, моите деца, од чичко ми синот, Павле, неговата керка, од фамилијата Барбаровците, тие се, од, на, нивниот дедо и мојата баба се брат и сестри и тамо има Миле, Георги и Костадин. И така да, тоа се една голема бројка, 12 луѓе. Сега од оваа генерација, велам, кои нели учествуваат во музички настани, професионално во ранзи жанрови, така да тој беше специјален гостин и во Струмица публиката многу се израдува. Значи, тие корени ние ги носиме фамилиарно. Мајка ми пееше прекрасно, фантастично. Во тогаш на време од Радио Скопје представник дојде и ја молеа да дојде во Скопје во радиото, да биде член да пее, но ние сме од земјоделски крај, нели? Добро, такви биле времењата така. Тогаш, малку и за женските. И ништо тоа не се оствари, а татко ми исто свиреше кавали, тамбори, тој ги изработуваше. Мислам, за своја душа, не онака, так. Тоа беше такво време. А исто таткото на мајка ми, од незино кажување, дека бил фантастичен тамбурџе во тоа време, тамбурата била, нели така, рустикалниот инструмент, зурлите, тапаните, тоа се почистотите на нашата музика. Така да, талентот го наследивме од нашите предци, а еве за среќа и нашите деца се добри и успешни. Тоа така бидува, нели како беше старската, она круша под круша паѓа, и тоа. Мене ме радува дека се успешни и дека се задоволни со професијата со која се бават. А зошто е го одбравте, ја одбравте обоата за ваш музички сопатник, да кажа? Ја одбрав. Може би тоа беше и случајно. Да ви кажам, е, нели, сега кажав за семејството, дека се сите музичари. Брат ми свиреше кларинет, брат учит ми од стико ми хармоника, Миле другиот брат учит Барбаровски, тарабука и требаше труба во тој оркестар наш, за да биде онака, топ
во тоа време така беше актуелно. И ајде ме однесува во музичко, братучет ми, и на првиот тест доле за солфеж, петка се, и се качиме на горниот кат тамо. Тогаш живееше стариот професор и директор Сергеј Михайлов, еден чувен руски уметник. Сега школото воште го носи неговото име. Тој беше гениален уметник и композитор, и клавирист, и диригент, комплетен автор. Спремен музичар. И почна да ни одредува, да праша прво, нели, кој што сака да свири. И јас веднаш кажав, труба, погледна устите, забите така. Не, не може забите, не ти се баш правилни, имаше некоја аномалија, таа си така е и денеска, да кажам. Не може, леле, јас се загрижи, викам, сега, шо, како ќе му кажам на брат ми, да се јавам, треба писмо да напишам, а ти тоа беше век, 5 септември. Немаше како сега телефони, нели, таа технологија. А знам, братучет ми, ми кажа, ако не биде труба, да се одлучиш фагот или обоа. Јас ги имав во музичкото, како слики и предпоставав обоата, нели, слична на кларинетот со писката горе како зурдла. И имавме ние некое сознание малку, бидејќи имавме една роднина, женска особа, која беше мажена за еден господин од Штип, тоа од фамилијата Докузови, покојен сега Стојан Докузов, тој беше прв обоист на Словенска филхармонија во Лјубљана. И јас мал бев, нели, го слушав тие муабети, Стојан доаѓа, и во тој миг, нели, јас размислував за фагот, но дури размислував, едно момче се јави и кажа, јас фагот ке свирам. И отиде фаготот, леле, викам сега, обоа, и викам, обоа професоре, добро. И ни ги покажа инструментите, видов, оти, никако не се доближува до кларнету, шо помалку до труба. И го побара еден ученик што свиреше постар, кога засвире, онака, да не кажам, се разочарав и јас, но имав многу желба за таа музика и како уметност прекрасна. Клавирите беа тука, почевме да вежбаме, да се усовршуваме и со тек на времето, или таа си го доби местото во моето срце, дојдоа првите награди на републички, на сојзни надпревари, одехме во Сараево, во Лјубљана, ги добивме тие први награди, јас и моите школски другари, како генерација бевме многу силна. И нели од тогаш таа дувачка школа во Штип е многу позната, бидејќи од таму произлегуваат и фаготистот Хаджи Николов, трубонистот Трибарски, јас, мојот цимеш Славчо Георгиев и други, една голема бројка, а тоа ни ги отвори патиштата, нели, и видиците во Југославија тогаш, бидејќи сепак меѓу 24 милиона народ и деца, да се такмичиш и да видиш меѓу првите три, беше голема работа. И тука веќе немаше враќање, имаше доста работа, без труд во уметноста не се постига. Истото го зборуваат и спортистите, вака имам доста пријатели, нели, кои се познат спортисти. Ние имаме понекогаш и аскетски живот, мора да внимаваш да пазиш на храна, на вежби и така натака. Но кои ќе дојдат убави резултати, заборавате на се, поготово може да ви кажам, или на тие патувања, кога во програмата ќе се прочита некој Македонија, или ќе има најава, па доаѓа публиката, бараат автограми. Во Русија, иако славянска држава, знаат Македонија, а многу беше мило да разговараат, па да побарат компакт диск во Сеул, во Кореја, во Виетнам, во Мексико. Европските држави се поблиски, но едни од најубавите концерти и доживувања исто се во нашето соседство, да кажам, на гостувањето во Грција на Волос фестивалот пред повеќе таму 15 години, кога беа најтешките мигови на почетокот, тие напиша Република Македонија и свиретме Стојан Стојков сонатата со грчки пианист. Значи, меѓу уметниците, меѓу граѓаните, нема аспирации било какви политички или да. Политичарите ги прават сите сбрки, а ние сме културни амбасадори, би рекол јас. Оти со тоа гостување ја исполнувам светска музика, македонска, и ја покажувам нашата култура, репродуктивна уметност и нели комплетно и како автори, и изведувачи и така натака. Вие сте прв солист и обоист во Македонската филхармонија. Да, долги години, од 1980
Јас бев стипендист на Македонска филхармонија и баш деновиве, тој први многу ме радува. На 15 април јас сум вработен 1980 година, тој сум прв обвисен солист на Македонска филхармонија, со безброј концерти, симфонични, солистички. Добив и некои признанија или за допринос во оркестар за 30 години плакета, специјална. Членовите на квинтетот на првиот состав, тие старите нашите професори, после тоа ние влеговме, јас и колегата Димов, и потоа нели дојде друга генерација, бидејќи е неминуемо, тие отидоа во пензија, и така тој е еден од најстарите камерни состави. Во тој контекст, јас ќе кажам дека ме привлекува и камерната музика, исто имам трио со син ми, настапуваме трио Танасов и трио Македонико, тоа е обоа фагот и пијано. Изведуваме такви дела. Нормално, ако ме поканат и во други ансамбли настапувам. Многу снимки, многу бројки, многу минутажа вие кажавте, но јас од детски години од студент сум во студијата на Македонското радио и се радувам што, еве, овие се изданијата кои ќе останат... Колку се на број? Тие се, тука се 11, значи една LP плоча, 5 солистички цединја и 5 со камерна музика. 3 со камерниот оркестар скопски солисти и 2 со скопски дувачки квинтет. Плочава кога е снимена? Која година? Плочата е многу одамна, мислам 91-во да го беше. Малку што се. Сега ќе видиме. Да. 91-во година. Многу одамна, кога бев млад. Ме гледа да вика, како беше. Денешните веќе и не ни знаат за плочиве. Да, да. Па се е нова технологија, на компакт дискови се отиде и така. Така. А оркестрите, скопски солисти и скопски дувачки квинтет, така. Да. Тоа се ваши оркестри, вие ги создадовте или? Скопскиот квинтет постоеше и јас влегов како член кога мојот професор замина на академија да предава и ние подоцна дојде и колегата Стојан Димов, влезе со тие професори и нели тоа си е веќе како да кажам една природна потреба со староста доаѓа пензијата и ние моравме да го обновиме квинтетот и тука имаше една пауза од 2 години и 3, потоа јас го обновив, возобновив тој квинтет и продолживме да работиме. За една година или година и пол ние славиме 40 години исто постоење, така да таа смена на генерација нели направи еден мал прекин, бидејќи во камерното музицирање вие мора да имате, еве конкретно за квинтетот, 5 уметници кои се врвни, интелектуално размислуваат исто или слично, музички образовани, и начинот на изведби и стилно свирење, за да може да се вклопите, 5 да биде во едно. За среќа, ете, тоа мене ми успеа, а инако Скопскиот камерен оркестар, или камерен оркестар Скопски солисти, е 2001-та формиран по моја инициатива и група колеги од мојата генерација и помлади, таленти супер, кои сака камерна музика и тоа е поурник како загребачки, софиски солисти и Будимпешта, бидејќи сметам дека на Скопје му треба еден таков ансамбл. За среќа, еве ние 15-16 години успеавме да обстоиме со поддршка на Министерството, на така фирми кои сакаат да помогат во културата, во уметноста и јас им благодарам на сите, бидејќи патот до успехот не е лесен, и само најупорните и најиздржливите успеа. Ние тоа го вековечивме со 3 компакт диска во жива изведба со скопски солисти, а со квинтетот 2 целиња, така да ова е што останува за идните генерации. А имате ли наследници кога станува збор за еве за интересни или за обоата да изучува да свира? Нели како интерес, мора да кажам, во ова време на електроника, на медиуми, на интернет, интересот не е баш голем. Јас не сум во тек, бидејќи од пред 4 години, 5, не предавам повеќе во музичкото училиште, немам време, а и дојдоа нови генерации, нека предават колегите, нека се вработуваат и така.
Не ја знам ситуацијата, но по тоа што слушам, дека не е баш розева, бидејќи обојата е еден фантастичен инструмент, прекрасен, многу, многу тежок, напорен. Не тежок во смисла да се свири, него да се совлада вештината за да произведете тон и начинот на дишење. Ако тоа го нема кај педагогот да ги научи децата и на сцената да биде се најдобро, тогаш не се постига резултат, бидејќи од искуство кажувам дека во прва година најлошо свири дете на виолина и на обоа. Сите други подобро. Кларинетот, слушните флейтата, виолата, клавирот. Но на виолината и на обоата ќе слушате цивкање, шкрипење, тие се по природа така. Но кога ќе го скротите тој инструмент, кога нели ќе се добие таа права школа убава, обоата ја нарекуваат кралица на оркестар. Тоа не е случајно, бидејќи уште на самиот почеток таа е дава интонација на концерт и целиот оркестар замолкнува за да се наштима, нели, ќе стане концерт мајсторот, се наштимат најубавите љубовни, елегични, тажни, ведри, скерцозни, виртуозни сола се напишани кај обоата, во операта, во симфониот оркестар и така натака, и од тука, нели, мора да има добра школа за обоистите, за тие да се усовршуваат, да бидат фантастични, бидејќи инструментот е осетлив. И мал кикс се приметува, визиви фагот, кларинет или не знам, тоа е еден од најтешките, но, еве, дури јас преознам, оти имаше таленти, моите ученици, студентци, добитници на скоро 130 награди, меѓународни, македонски и во екс-Југославија, и јас често сум член на жири комисии во Македонија, во Србија, во Бугарија, во Кореја, во Хрватска, така да има потенцијал, Македонија има таленти, само би требало малку поголемо внимание, бидејќи велам во оваа ера на компјутери и на интернети, тие ќе слушнат, а, ова е лесен концерт, да, ги пушти слушалките и тој свири, но тој не внимава дали е тоа точно, него мисли дека свири како Сара Меј или не знам како Хајнц Холигер во Густот. От тога, викам, таленти има, но треба да ги насочиме и верувам дека и сега така ќе продолжат да работат нашите колеги и ќе има успех, нели, во класиката треба нови, свежи кадри кои утре ќе бидат работени. Така. Еден мандат бевте и директор на филхармонијата. Па, убаво ли беше да се директорува на една таква институција или пак поубаво беше да се бидете од страната на колегите? И двете обврски се убави, одговорни. На почетокот, кога ме избраа, беше тоа сосема случајно и тоа ме замолија моите постари колеги, бидејќи беше во една шахмат ситуација тогаш, 95-та филхармонија. И буквално јас последниот ден во 15 до 3 ги дадов документите. И тоа, да не кажам, под присила. Нема кој, те молиме, аман, како познат уметник. Јас 35-6 години бе. Најдобра кариера со колешката Јагода, не вика на концерти по цела Југославија, по странство. И се прифатив. На почетокот беше тешко, дури се прашував што барам јас во оваа канцеларија, нели, кај може ја да седам во канцеларија, ја треба да свирам, да вежбам, компонирав композиции за децата мои, за Валандово, за Цветници, така некоја еуфорија доаѓа, нели, затворештво и така еспанажа, за Гоцефест, да кажам. И, но во тек на еден месец се, нели, го направив концептот дека јас се прифатив и сега мора да ја завршам работата. Да се и за среќа тоа беше добро, бидејќи наследив празен буџет, немаше програма, беше само фиктивно од предходниот колега и морав, тоа беше, ќе кажам, 20 септември, или како беше се сеќавам, а веќе на 4 октомври требаше да биде отварање. И за среќа, нели, наша генерација, што имаме колеги во тогашна Југославија, му се јавив на мојот пријател Сретен Крстич во Минхен, тој беше концертмајстор и солист. Имам, викам, добра вест и лоша, што да ти кажам? Дај бре прво добрата, кажем ја, нели, добра. Викам, добрата е станав директор.
Е, па одлично, супер, зашто вика, која е лошата? Лошата е, немам солист и програма, а за 10 дена е концертот. Сти се јавувам, како пријател, дали може да упаднеш? Да. Викам, сега имам уште едно прашање, ако може да ме подкрепиш, защото ти живееш во многу по-културна среда. Немам ни диригент. И ако имаше тамо од Австрија, се јавивме на телефонот, вика, не, вика, никој не ме информирал. Нешто се случило, ја не знам што беше, ама нема време за да истражувам, морав да ја решам со Стојбан. Така тој ми го препорача од Мажарска, мајстор Джула Немет, шеф диригент на радиото. Бидејќи они контактирали и соработувале, и така се направи тоа отварање на фантастично. Во меѓувреме оформив јас програмата на филхармонија. Морам да кажам дека во тие 4 години направивме многу успешни концерти, снимивме неколку целиња компакт диск, што во тоа време беше незамисливо да се направи. Имавме неколку гостувања во странство. Горцом на тоа што го запишавме творештвото на Григор Смокварски, комплетното творештво, бидејќи тоа е, да не кажем, основоположник на македонската музичка култура, со Трајко Прокопиев, господинот Скаловски и Кочко. И јас кој и не знаев пред некој известно време, неколку години чув дека во куќите на Мокварски имало и некој пожар и изгореа партитурите и нотите, така да тие луѓе беа многу радосни кога ме сретна Леле Васко. Направи голема работа да остане за историјата две целиња, значи дуплекс сгоро цел материјал со мајстор Ангел Шурев го направивме. Имаше гостувања, тогаш почна тој еден циклус подиум на млади, ги воведов детските концерти, го воведов во житниот концерт и Великденскиот чуен, кај што во Нажалната сала преполна од луѓе правевме Хайден, Тишофон, Малер, Втора, грандиозни дела, кои беа незамисливи во тоа време, и јас се радувам дека било така. Така да... Кои ден денеска се одржуваат, нели, мислам, дека и Божикниот, да, да, и Великденскиот, веќе. И тоа продолжи во една друга форма, не така со големи амбиции, но сепак јас сум поборник традицијата да се задржува и да покажеме дека и ние имаме високи вредности за грандиозни дела. Таа работа исто ме исполнуваше, но тука беа исто пријателите од надвор, кај шо патував да дојдат, да помогнат, да, како да кажам, немаше многу средства. Главен проблем во културата е секогаш недостаток на средства, но, ете, тие мои пријатели имаа разбирање, бидејќи кога ќе дојдеа овде, пак ќе видеа една прекрасна држава, прекрасни луѓе, гостопримливи и добар оркестар, одличен, ќе направивме фантастични концерти и се заминува радосни. И јас колку можев, ќе го покажев Скопје со околината, ќе одевме до манастирите, до музеите, и тоа оставаше еден голем печаток за нив. И ако се обратив за помош, нели, ја препорачува или колега, или ќе дојде. Така да, во секој случај, за мене тоа беше еден убав период, а ова што го пишуваат музичките критичари и музиколози, дека бил еден од најдобрите периоди, бидејќи издававме 4-5 компакт диска, и мене ме радува и на секоја тие издање имаше и македонски автор, освен дуплексот на Смокварски, значи едно е и тука, ова, на него, ќе прочитам, Золтан Кодек, премиерно изведовме Хари Јанус Суита. Една прекрасна музика за мерак. После Хумел варијација, кај што јас сум солист, Благо Ивановски, Медитација и Трајко Прокопиев, Лавини Дуера. И многу се радува колегите кои видува дека е, во мало Македонија е тука ставена, зошто така? Да, бидејќи тоа сме ние, Македонија, таа е уште на лицето на цедето, да знаат од кај доаѓаме, со тие фрески од Курбиново, тамо и други, но изведбите беа фантастични, така да јас сметам дека беше успешен период и покрај се, дали во секоја работа има проблеми, но ние секојаш кај гледаме ведрата стана и да не предуваме. Не идувте ли на некои одредени препреки, не само додека бевте директор, туку е обшто во текот на вашата кариера? Видете, во работата природно е да има и пречки, да има несогласување. В
во тие години, нормално е да има така, но недејаве во последните години има пречки кои немаат врска со уметност. Значи, задкулисни игри, политизирање и тако, тоа е и во оваа ситуација, кажам, тоа мене ми смета. Јас сум уметник и воопшто не ме интересира која странка е на власт, која е под власт, јас настапувам за Македонија. И од тука не е битно кој раководи со државата, битно е дали добро ја води. Кога ќе појдам ја во Мексико, кажувам, сум од Македонија. И тие гледат, јас сум лицето на таа татковина, како ќе се представам, кој дела ќе ги свирам. Мора да кажам дека имам многу случајни кадри на важни места, залутани кои не припаѓаат таму. Тоа час поскоро треба во Министерството за култура да се разреши и во некои институции, ако сакаме уште повеќе да не предуваме, бидејќи нашата е јавна професија, како и вашата. Излегувате од местото на настан, кажувате што се случува. Ваше е да информирате, секој ќе си процени што е. Моје е да отсвирам, да ја представам Македонија. Преку музиката си. Така. Моје говор е уметноста, музиката. И от тука, тие работи не ги прифакам и не ги разбирам, бидејќи уметноста е една од највисоките, најврвните, кога може нели, врвни македонски писатели и поети, кога има некои промоции, учествувам јас, имам голем број од Раде, Силјан, Ефтим, Глетников, од Мано ме поканувајат и тие секој пат се поклонуваат. Музиката е прва, муза, маестро, добро дојдовте, и тие помлади колеги кои сте, леле професоре, да викам тие што разбираат, знаат што е. Оти, тоа е неповторлив миг. Сега е концертот, 3 минути композиција и завршува. После нема. Писателот има предност. Ке напише, ке отспие, ако нема се допиѓа реченицата, ке дотера. Спише. Сликарот, а тука не ми се допиѓа облакот, чека малку сонце да оставамо, а кај нас нема враќање. Значи, ние сме многу директни, конкретни, но таа па оплеменува, таа е, како да не кажам, космос, без крај. Така, во биографијата на Атанасов се забележани концертите со легенди како Хенрих Ширинг, Катја Ричарели, со диригенти како Јуджин Кон, Леонардо Квадрини, Дударова, Николаев, Сочавдарски, Шурев, се споменува и Рей Чарлс. Да, во моје време гостуваше Рей Чарлс и тоа е една случка која, мислам, никогаш нема да ја заборам. Сите бевме горди. Тогашниот директор Белопета ми се јави и ка Васил, де и добра вест, така и така, прифати Рей Чарлс. Ама јас сега имам проблем, вика, сака да свири со филхармонија. Нема проблем, викам, слушай, ке се договориме и... Значи, тоа е специален солист, светски, нели, од друг жанр на музика, но се си има цена. И ние се разбрахме и вика сега, тоа е окей, ама има еден проблем. Нотите, вика, ке ви ги дадат на самата проба. Значи, проба и вечер концерт. Добро, цената беше добра и навистина во универзалната сала отидовме. И... Какво беше чувството во тој момент? Ете? Беше прекрасно. Со... Нели, една легенда, што јас од дете ја слушав дека по цел свет настапува и нели, еден врвен талент со хендикеп, нели, не гледаше, и се одлучил да дојде во Скопје. Сепак, значи, нивото на фестивалот го привлекло да дојде, дека има и симфониски оркестар, тоа е супер. И се поздравивме, се запознавме и имаше нели, од телевизијата, од радијата за тон, за ова и тамо техника. И дојде неговиот менеджер, само каже, ме молам сите надвор на генералната. Сега ќе дојде диригентот. И диригентот, буквално од пазур, имаше в рака и тој ги подели нотите. А јас ги подготвив колегите. Дечки, ќе бидете пажливи, внимателни. Ова е висок професионализм. Ако не е класик, но и таму има работа. Бевте на некој начин на тест, бевте тестирани. Да. Ели, да, до мене јас знам што може да направам. Ама сега за столуѓе одговараш. И така да јас и директорот Пеношлицки беше тогаш, мислам, останавме у салата и менеджерот дојде и вика, господа, јас кажав сите, да, викам, ама јас сум директор на филхармонијата, ако сакаше и таа да искочи, и другиот колега да се насмеа, ние сме директорите, вика, само двајца. А, окей, вика, може да, инако се друго, надвор бидејќи, која е целта?
не да не слушаат пред време, ќе дојдете на концерт и видите што правиме. Оти сега таа е работна проба, нели? Не е за јавност. И тој концерт се подготви многу убаво. Вечерта беше незаборавна. Незаборавна. И после ој Пепе Ударалките доаѓаше следната година, разбра зашто мене филхармонија не ми не поканува на тие приеми. Викам, зависи од директорот, јас не можам да... Ја не сум тој што е овластен. Ако солистот побара, за среќа, нели тогаш направивме еден концерт со Јуджин Кон, тој е диригентот на славната тројка, на Карерас, на Павароти, на... овој другиот, како се викаше, Шпанецот. Преку Борис Трајанов беше врската и тој концерт беше хуманитарен. Ние сите средства ги поклонивме на децата без родители таму во домот 11 октомври и тој прифати да дојде во Скопје, инако немаше да прифати. Борис Трајанов покани некои негови пријатели од Варшава, од Мюнхен, од Лондон дојдоа и направивме незаборавен концерт. Тој се одушеви како ние свиревме, тогаш немавме добри инструменти. И јас лично имав, но полно од колегите имаа од овие чешките инструменти, нели тогаш Југославија беше од Гедере и Источна и така натака. И кога се доближи да види, кога види, леле, вика, чудо, ама вие сте многу музикални, нели, като народ, и тоа го имаше и во Вестник, баш сега, барајки ги тие материали, го видов и се радував оди, ете, великан да даде таква изјава. Концертот помина фантастично, тоа беше така едно убаво чувство, еден гала концерт, тогаш телевизијата го снимаше секако. Има многу такви прилики, гостувањето во Романија, кога бевме со филхармонија, со маестро Шурев и Дарко Костовски, кој живе и работи во Келн, пианистот, фантастични критики, го свиревме тешкото на бис, овации. Тоа е тоа, нели, нашата професија е таква. Нашата уметност, да имаме сенс и флуид да ја пренесеме на публиката и да го славиме името на Македонија. Јас во тие години се трудив и верувам дека така беше. Славив името на Македонија и бев горд секој што свирев македонско дело на секој мој гостување. Еве, на почетокот ја спомнавме наградата Златна лира, но таа не е единствена награда, па да спомнеме за наградите. Има повеќе. Колку пати Васил Атанасов е наградуван? Многу пати мора да кажам и нели тие биле пострек за да се усовршувам, да бидам уште подобар. И секојаш и на моите ученици и студенти велев дека секоја награда е обврска. Ако ја добиеш, мора да ја оправдаш. Потоа чекаат уште подобри настапи или константно добри. Не смееш да паднеш една скала. Се случува, нели? Тоа е, како велат, немаше ден денеска, но нивото не смее да се пушти. Тие награди, јас на почетокот кажа, потекнуваат од средношколските денови кога одевме на тие републички направи, кога би кажал, тука загризавме веќе, дека тоа е тоа, те бидува, дали ти дали прва награда или втора, трета, ти си меѓу најдобрите три деца и одиш натаму. Тоа беше предизвик, патувавме нели, до Белград, до Сараево, после на факултетот за музичко уметност исто имаше нова традиција, средби на академија. Секоја година пролета, овие времења, ако лани било во Скопје, следната година си знае таму деканатите, нели ректорите, договорени, ќе биде во Белград, прво Лубљана. И имаше аудиции од сите класи и ги бира најдобрите. Во тие 4 години јас секогаш бев избран и тоа ме импонираше. Бев во младинскиот оркестар на женес музикал Европски, во Шведска, во градот Имеа, во Кампот. Таму прекрасно поминав, ме прашува дали сум студирал во Париз, во Брисел, во Лондон, јас им кажав Македонија и таму имаше еден глобус, мораше да покажам кај е, нели Југославија и точката тука. И нели со нашиот Александар Македонски, јас секогаш и денес кога ме прашуваат во некој држ, кај е Македонија, ако не знае, за Александар Велики, дали сте чужни? Да, е, оттам. Така да, наградите биле дел од мојот растеж и тоа бил подстрекот да напредувам. Тука се, нели, тие млади денови наградата Млад борец за најдобра изведба на млад уметник, тогаш концертот е Рихард Штраус во универзалната страна го свира со Македонска филхармонија и господин Туриш Лајвиц беше диригент.
потоа следува една диплома и две награди во Загреб. Во Белград на женес музикал меѓу првите 4 бев со оркестар во финалето. Потоа дојде ноемвриската награда на град Скопје и добивме на Златна лира заедно со господинот Кофајанакис за дуплиот концерт Бах со загребечки солисти на Охридско лето изведбата на концертот во Демол. Потоа наградата од мојот роден град, да кажем Струмица, ја доделија за најуспешен уметник. Следуваше една златна грамота, као златна медалја, плакета по-нашки и медал од Република Бугарија за успешна соработка меѓу двете држави, бидејќи од секогаш јас размислував дека таа политичка пречка која ни смета и во економскиот развој, ама најповеќе во комуникација на народите, најлесно ќе ја пребродиме преку културата. Нели? Тоа јас го сфатив многу рано и за среќа ми успеа и како директор кога бев и после. И протежирав наши уметници, секогаш велев, не, прво ние ќе дојдеме, отека и вас е малку потешко. И за среќа прифаќа и тоа, да кажам, се остваруваше, доаѓаа нивни солисти, диригенти, наши одевме и се створи една убава соработка, бидејќи музиката има универзален јазик и тука нема бариери. Ни успеа и еве, нели, ме повикаа од амбасадата ми кажа така и така, вика, предложени сте министерот, ја додели златната плакета за вас, благодарам. Пред многу години, 2006-та, на општина центар на градата Феникс, јас живеам во општина центар, нели, како уметник, се пријавив, ја добив и неа, ја добив на Струмица на градата Теребополски, свеста на мъченици, така е крстена, и годинава еве оваа златна лира за животно дело. Им благодарам уште еднаш на колегите, тоа беше едно пријатно изненадување, тоа јас сум многу горд, бидејќи наградата од колегите е една од најважните и им благодарам на сите и голем поздрав до сите и да биде пострек да за надправа, како и Гоце шо велеше, да се надправаруваме, најдобриот нека ја добие, а со тоа ние станувам уште по-горди, бидејќи покажуваме едни врвни квалитети, а патувајќи надвор го славиме името на Македонија. Господин Атанасов, уште еднаш да ви честитам за јубилејот и да ви посакам во иднина да славите уште многу значајни датуми и на приватен план и на професионален план. Ви благодарам што бевте гостин на Исконски думи и на телевизија Сонце. Ви благодарам на убавите зборови, на поканата и на целиот овој убав разговор. Ви посакувам успех на телевизија Сонце, таа е една од најгледаните. Ме радува што заедно го споделуваме тоа, ви благодарам, а јас и понатаму ќе давам се од себе преку музиката да го славам името на мојата татковина. Thank you.